Не ги срам да им кажуваат на работниците дека нема да им потклекнат под притисокот, а ќе земат 250 евра или една цела годишна плата ќе ја земат во еден месец. Овде се работи, значи, за група на луѓе кои имаат криминоген ДНК. Луѓе кои утре да им дадете 10.000 евра плата, судиска или обвинителска, они ќе го прават исто. Јавниот обвинител го испитува неговото работење во насока на коруптивни дејанија и јасна е целта на јавниот обвинител што бара, и тоа е добро, од моментот на неговиот избор во Апелациониот суд од февруари 2020 година до денеска. Не би се сложил дека сме разединети ако еден, двајца или тројца бивши функционери наши излегле на телевизија и барале оставка од председателот Венко Филипче. Ние како партија не може да трпиме атак од поранешни функционери кои добиле све од Социјалдемократскиот сојуз и тој атак да остане од нас игнориран. Фокусот на провладините медиуми е Венко Филипче, председателот, затоа што не испорачуваат ништо. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.